Диалогот пропадна, односите меѓу Белград и Приштина се враќаат на мртва точка. Србија и формално ги суспендира преговорите за стабилизација на односите со Косово во Брисел и порача дека така ќе остане се додека Приштина не го расчисти случајот со атентатот на лидерот на косовските Срби, Оливер Ивановиќ. Ако не најдат убијце Оливера Ивановиќа, тоа ќе значи да знају кога е убио и да крију онога кога е убио. Ми зато тражимо да биде омогучено Србији да спроводи истрагу. Косовскиот премиер Харадинај обвини дека Србија го користи убиството во политички цели, порача дека нема да му дозволи на Белград да се вклучи во истрагата и оти ако треба, ќе го ангажира и Американското федерално биро. Србија, шинон ме уарматош, ме ракета, че... Многу поголема закана е веста дека Србија ќе се вооружи со ракети кои можат да стигнат до Косово. Поради тоа, ние сме тие што не би требало да учествуваме во диалогот. Во однос на истрагата, а ако е потребно, ќе го повикаме и FBI. Стотици граѓани на Косовска Митровица денеска се збогуваа од Ивановиќ, чие тело беше пренесено во Белград каде што утре ќе биде погребан. Илјадници Срби во повеќе градови и синоќа му оддаваа почит на лидерот на косовските Срби. Искрено се надам да ќе прави налогодавци бити пронаѓени и да ќе му ускоро сазнати комплетну истину о позадини овог убиства. Косовската полиција денеска ги презеде снимките од безбедносните камери, кои треба да помогнат во утврдување на идентитетот и на бројот на атентаторите. 65-годишниот Ивановиќ беше застрелан пред својата канцеларија во Косовска Митровица, со 6 куршуми од пиштол застава, попознат како Долга деветка. Бугарскиот премиер Борисов, представувајќи ги приоритетите на земјата, попладне во оцени. Еден куршуми со стојбата драматично се смени.